Струмичини ја одбележаа годишината од смртта на својот сограѓанин и претседател Борис Трајковски, кој во 2004-та заедно со членови на кабинетот загина во авионска несреќа кај Мостар. Тие се поклонија пред споменикот Македонија, подигнат од општина Струмица во негова чест, каде градоначалникот Косте Анелски потенцираше дека Борис Трајковски бил пример за државник за својот народ. Треба да се придодадат и неговите интензивни активности за интегрирање на земјата во Европската унија и во НАТО. Исклучително богатите државнички активности на внатрешен и меѓународен план, заложбите за средување на состојбите со економијата, меѓунационалните односи во државата, неговата комуникација со граѓаните, при што стапна во безмалку сите македонски градови и села и уште многу други значајни нешта. Пред споменикот Македонија, делегација од владата, општината, политички партии, но и граѓански организации положија свежо цвеќе, а Општинскиот комитет на ВМРО-ДПМНЕ традиционално засади дрвце во непосредна близина на споменикот, подигнат во чест на трагично загинатиот претседател Борис Трајковски.